Поодамна во Скопје започнат еден проект кој беше своевремено помпезно најавуван, а тоа е проектот кој уште пред две години требаше конечно да ги реши проблемите со непрочистената канализација која што се влева во водите на реката Вардар. Но сепак, очигледно дека неговата конечна реализација ќе почека уште многу долго. Токму во склоп на овој проект, односно при ископините на трасата за изградба на колекторски систем во делот кој треба да оди преку депонијата Вардариште, француска компанија која како изведувач на овој проект наишла на отпад кој официјално не е заведен како отпад од кој што се состои депонијата. Наводно се работи за медицински отпад, чија дислокација и соодветно уништување е скапо, а поради тоа што отпадот е од категорија на опасен отпад, зашто, впрочем, во јавноста имаше информации дека е настанат и спор помеѓу оваа компанија и државата. Прашањето ми е, каков вид на отпад точно е овој и дали е надминат спорот со компанијата? Ако да, како е надминат? Затоа што нашите информации говорат дека овој отпад едноставно е затрупан и целиот случај е заташкан.